За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите пилешко во сланина. За подготовка на ова јадење за четири лица потребни ви се следниве производи: 800 грама пилешки гради, 150 грама ленти чадена сланина, макдонос, две лажици кечап, две лажици кисело млеко, еден лимон, една лажица семв, една лажица остро брашно, две лажици соја сос, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 60-ина минути, не сметајќи го времето додека месото стои во маринадата. Пилешките гради ги сечеме на парчиња. Парчињата месо ги ставаме во длабок сад. Ги преливаме со соја сос. Лимонот го цедиме во цедалка. Со лимоновиот сок ги преливаме парчињата месо. Мешаме со лажица. Оставаме месото да отстои во маринадата 2 часа. Потоа ги вадиме парчињата месо од маринадата и секое го свиткуваме во лента чадена сланина. Зацврстуваме со чепкалки. Пилешкото во сланина го пржиме во тава на оган со загреано масло. Откако ќе поруменат од сите страни, ги вадиме парчињата месо од тавата за пржење и ги ставаме во керамичка тава за печење. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 220 степени. Во длабок сад го ставаме брашното. Додаваме 200 милилитри вода. Мешаме со лажица. Размешаното брашно го додаваме во тавата за пржење на оган во која се пржеше месото. Потоа во тавата ги додаваме семфот, кечапот и киселото млеко. Мешаме со лажица. Откако сосот ќе ја добие потребната густина, ја тргаме тавата од оган. Макдоносот ситно го сечкаме и го додаваме во тавата. Промешуваме. Тавата за печење ја вадиме од рерна. Ги вадиме ролничките од тавата и ги отстрануваме чепкалките. На средината на чинијата за сервирање ги сервираме претходно сварените кругови компир. Врз компирите го сервираме пилешкото во сланина. Со лажица го преливаме со сосот од тавата за пржење. Украсуваме со листови целер. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 60-ина минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Вранец со темно рубин црвена боја и арома на суви сливи, капини и рибизли. Се служи на температура од 16 до 18 степени.